Сезоната во првата македонска фудбалска лига и официјално ќе биде затворена во недела со барашнат преворот меѓу Вардар и Детонит Плочковица, со што и официјално ќе ги имаме сите екипи кои ќе настапуваат во првата лига следната надпреворувачка сезона 2024-2025. Како што беше неизвестна трката за шампионската титула, така беше неизвестни трката и за тоа кој да биде најдобар стрелец во првата лига. Црногорецот Алекса Марешич, кој настапува за Волска Спорт од Охрид, е најдобар стрелец во фудбалската елита на Македонија со 17 постигнати поводоци. На листата на најдобри стрелци се Бесар Тибрим и Марјан Радески од шампионот Струга Тримлум, кој сезоната ја заврши на делба на второто место на листата на стрелци со по 15 постигнати поводоци. На четвртото место е Аднан Агас Пахич од Шкендија со 12 поводоци, а толку поводоци има и Ландере Кехинде од Гостивар, кој е на петото место. Со ова ја имаме конечната листа на добрите стрелци во првата македонска фудбалска лига за сезона 2023-2024. Во оваа сезона Струга стана шампион, а пак Шкендија како втора си обезбеди излез во Европа, пак Шкупи заврши трет и остана без виза за Европа. Тиквеш има повеќе од успешна сезона, кога заврши на четвртото место и го освои купот на Македонија, па така и Квадарчани ги играат во Европа. На петото место заврши Силек со 43 бодови, а по 42 боди имаат Гостивар, кој е шести, Брера, кој е седма, Работнички, кој е осми и Волска Спорт, кој е девета. Вардар ги игра бара за обстанок против второлигашот Детонит Плочковица од Радовиш, откако заврши на десетото место со 37 освоени бодови. Од фудбалската елита испадна Македонија Ѓорче Петров како предпоследна со 29 бодови на своето конто и Брегалница како последна со 28 бодови. Во новата сезона учество обезбедија шампионот во втората лига екипата на Бесо Добридол и Пелистер, кој е повратник од втората лига.